Прв финалист Шпанија, вториот ќе го дознаеме денеска, Аргентина или Англија. Вчера очекував голови на двете страни. Игравме гол-гол и паднавме. Сосема заслужена победа на Шпанија. Што може да очекуваме денес? Многу борба. Голови не знам дали ќе има доволно, ама ќе има многу борба и ќе има голема неизвесност. Реално Аргентина не покажа ништо во текот на целиот шампионат. Победија на сите натпревари, ама на сите мечи имаше еден куп контроверзии. Освен тоа, Аргентина на два натпревари играше продолжение. Два пати по 120 минути не е мала работа. Така да, сепак за мене фаворит е Англија. И букмекерите се сложуваат за тоа, но интересно е тоа што коефициентот за X драстично паѓа. Затоа предлагам да одиграме прво полувреме X. Одиме со уште три предлог типови од Лигата на шампиони. Ама пред тоа ставете сабскрајб на YouTube каналот кладење.мк. Универзитетеа Крајова, Витебск, кец. Романскиот шампион славеше на првиот натпревар 4-1 на гости. Така да дома само ќе потврди победата. Егнатија Петроклуб, кец. Првиот меч заврши 1-1 во Молдавија. Меѓутоа албанскиот шампион цело второ полувреме играше со играч помалку. Така да очекувам дека на домашен терен ќе слават победа. Суќијаска Каират Алмати, двојка. И на првиот меч типувавме кец. Бевме добитни. Каират тепаше 2-1. Мислам дека ќе слават победа и на гостински терен во Црна Гора. Овие се четири предлог типови за денеска. Вашите предлози пишете ги во коментар. И за овие четири натпревари, а ако имате и други предлози. Дечки, со ново видео се гледаме веќе утре. Има натпревари во Лигата на конференции и Лигата на Европа. А утре играат и Силекс и Шкендија во Европа. Следете не. Ајде, чао.